Која би била вашата порака за тие што не слушаат, за тие жени и девојчиња кои можеби се сомневаат дали да зборуваат или не? Сепак вие сте обвинителка и дел од овој зинџир институционален. Која би била пораката? Жртвите не се сами, дека има институции кои што, пак ќе кажам, кога се најкревки, ќе ми ја дадат онаа поддршка, дека довербата и во брзата правда е тука веќе, на самиот праг. Треба само храброст, тие да се охрабрат, да го пријават сторителот, а останатото останува на институциите. Јас се радувам затоа што во изминативе години се бележи навистина поголема сензибилизираност кај обвинителите кога постапуваат по овие кривични дела. Edhe atë shpeshherë dhuna në familje, dhuna me bazë gjinore, nuk është problemi grave, nuk është problemi vajzave, është problemi burrave. Edhe realisht në këtë drejtim duhet të drejtohen edhe shumë politika, qoftë në procesin edukues, po qoftë edhe pastaj institucional dhe veprimit. To ashtu e poraka do žrtvite, сега да не звучам клише, нели, дека треба да се пријави, не треба да се трпи и така натаму, но постојат начини. Значи, само треба да се најде вистинскиот пат. Преку меѓусекторска соработка, добра меѓусекторска соработка и координација, секоја црвено знаменце кое што ќе биде уклучено кај било кој од чинителите во овој систем треба да биде препознаено и да се реагира.